ако навистина сакаш да го сакаш човештвото, тогаш треба да го сакаш човештвото такво какво што е сега. Ако човештвото треба да стане совршено пред да биде прифатено од тебе, тогаш нема да му треба твојата љубов, внимание и грижа. Но сега, во неговата несовршена состојба на свест, на човештвото му треба твојата љубов. Ти си Божја творба, исто така и човештвото. Можеш и мораш да го сакаш, бидејќи освен и се додека човештвото не ја реализира својата врвна цел, твоето собствено божествено совршенство нема да биде целосно. Човештвото е само израз на твоето универзално срце. Мораш луѓето околу тебе да ги гледаш како продолжетоци на твоето собствено тело. Без нив си нецелосен. Може би ќе почувствуваш дека некои се помалку развиени или помалку важни, но секој си има своја улога да одигра. Бог создал 5 прсти. Иако некои се пократки и послаби од другите, знаеш дека само кога имаш 5 прсти, тогаш си совршен. Твојот среден прст е најдолг. Ако заради тоа мислиш дека не ти требаат пократките прсти, тогаш правиш голема грешка. Ако сакаш да свириш на клавир или да пишуваш на машина, тогаш ти требаат сите 5 прсти. Можеш да ги сакаш луѓето околу тебе, само кога ќе ја почувствуваш необходноста од свет совршенство и свет преобразба. Ако останеш изолиран како поединец, тогаш совршенството што ќе го постигнеш ќе биде многу ограничено. Неограничено совршенство ќе зазори само кога ќе го сакаме човештвото како целина. Можеме да се исполниме себе само со прифаќање на човештвото како дел од нашиот собствен живот и со помагање во усовршувањето на човештвото преку наше собствено просветлување. Биди универзален во твојата љубов. Ке го видиш универзумот како слика на твоето собствено битие. Ова изводок од книгата Крилјата на радоста од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на книги.mk, каде што може да се погледне и краток изводок од истата, а може да се нарачи и преку нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.